Кочанската општа болница добива кадровско засилување, а недостатокот од специјалисти полека се надминува. Веќе е реновирана ординацијата за уво, нос и грло, а е ангажиран и специјалист од оваа област, додека итната медицинска помош располага со доволен број на тимови, со што службата непречно може да одговори на повиците за интервенција. Се очекува дополнително екипирање со специјалисти и на одделите за гинекологија и интерна медицина. Со ова значително ќе се подобри здравствената заштита на граѓаните, но и ќе се намали оптовареноста на постојниот медицински персонал. Во однос на општи лекари на итната помош, таму сме покриени, значи добивме и нови вработувања и таму, значи, ќе имаме услови да пратиме лекари на специјализација и да имаме доволен број на тимови во брзата помош. Меѓутоа, во однос на специјалистите, значи, очекуваме, нели, сега да добиеме три нови специјалисти во службата за гинекологија, кои што завршиле со специјализација, тројца нови специјалисти во службата за интерна медицина. По пожарот во дискотеката Пулс и големиот број повредени, болницата има најголема потреба од специјалисти по физикална медицина. Недостатокот засега се решава со ангажирање на физијатри од другите болници, за да се обезбеди навремена грижа за пациентите кои настрадаа во пожарот. Недостатокот е секаде, не е само кај нас. Заради ситуацијата која што ни се јави, значи, веројатно ќе имаме потреба од уште еден специјалист по физикална медицина. Знаете, кога нешто подолго време не било реновирано, обично оди тешко и на кој оддел приоритет да се даде, меѓутоа овие оддели каде што веќе биле повредените, значи полека, полека ги добиваат некакво ново руво. Освен недостаток од специјалисти, на Кочанската болница е потребен дополнителен технички персонал, како и медицински сестри и болничари. На последниот оглас за вработување распишан минатата година за позицијата медицинска сестра, не се јавил ниту еден, поради што огласот пропаднал.